Според една легенда која сѐ уште е присутна кај постарите жители на Мариово, се смета дека уште во римско време оваа област го носела името Морина и дека настанала од море кое подоцна истекло по течението на Црна река. А постои и една втора варијанта дека името Мариово настанало од името на Марија, која како посестрима живеела во дворот на султанот Мурат, иако била од христијанска вера. Турците настојувале таа кала Марија да се потурчи, но таа тоа не го прифатила и по извесно време била вратена да живее во манастирот Трескавец, кој високо се издига под Златов врв. Овде свештениците од манастирот, сметајќи ја за грешна душа, не ѝ одобриле да се покалуѓери и затоа Марија многу се налутила, го запалила манастирот и отишла во мирна земја да живее, односно во селото Дуње, денешно Мариово. Повеќе населби во Мариово, а некои од нив и денес постојат, се смета дека се настанати пред античкиот период, во вториот век пред нашата ера. Честите војни што се воделе на овој простор постепено ги избивале населбите, така што за време на владеењето на српската феудална држава се изградени многу цркви и манастири во овој крај. Во 1371 година населбите во Мариово станале турски тимари, а Мариово долго време се наоѓало под византиска власт, сѐ до 1014 година, од која го ослободува цар Самоил. Историски е познато дека во турскиот период во Мариово директно нема турски паша, но индиректно населението од овој крај е подчинето на турската власт. Познато е дека географскиот релиеф на Мариово е наведнат кон течението на Црна река кон повардарието. Неговата котлина е опколена со високи планини, испресечени со куси реки и долови, кои при посилни дождови прават огромни штети. Според најновите географски податоци, Мариово располага со вкупна површина од 1038 километри квадратни, или 4% од целокупната површина на Република Македонија. Тоа е населено со 4,5 жители на 1 километар квадратен или 16,5 пати поретко населено од другите делови на Македонија, а денеска и многу малку, бидејќи миграцијата на населението е во сѐ уште траен процес. Според повеќе историски податоци, Мариово во почетокот било населено со трачани, илири, брсјаци и власи, а подоцна со словенско население. Ако денеска Мариово е скоро без свои жители, во почетокот на 20-тиот век во него живееа 13.890 Македонци, 265 Власи и 149 Роми. Ромите како ковачи претежно беа населени во селата Витолиште и Дуње. Населението во Мариово е доста религиозно. Тоа верува во свои традиции, обичаи, навики и загубен живот. Село Дуње од Прилеп се најдува на јужниот дел, оддалечено некаде 35 километри, со надморска височина околу 600 метри. Соседни села кон Дуње се Чаниште, Крушевица, Кален, Кокре, Пештани и Вепрчани, во кои моментално живеат и има жители сѐ уште. И село Тогуѓаково, кое моментално нема жители, тоа веќе е наполно иселено. Селото Дуње моментално има околу 40 куќи во кои што живее население со скоро по два члена, некаде околу вкупно 80 жители. Селаните во овие села што се најдуваат тука претежно егзистираат со сточарство и нешто земјоделие, така житарица, колку за стоката да му се најдоа или за, ете, привремено през летото да прасе нешто да поизренат за кокошка, да му се најди таа житарица и така. Тутунче нешто поработува по декар, бидејќи се сите во години, луѓето не можат многу, декар, два, тука работат тутунче. Околу 65-та година секое домаќинство испод 80, 100 грла ситна стока не беше. Обавезно секоја куќа држеше по еден зевгар волови, поред тоа и по неколку пашити говеда, тогај така ги викаме ние, кои што од пред време ги припремаа за наредната година или кога ќе му остарат зевгарот воловите да ги продадат тие, па од тие говедата да си ги учат за да можат да се служат после со нив. Моментално, сега, тој број е намален. Нема многу домаќинства што се занимаваат со сточарство. Тој број е мал, меѓутоа сега малце тие се мали, меѓутоа држат по 300 некаде, па по некој има дури и 500, 600 грла овци. Некаде 65-та година, скоро, како што рековме претходно, имаа по околу 100 грла секое домаќинство, некаде во овој дел кој што гравитира кон Дуње, овие села соседни, вкупно ситен и крупен добиток имаше некаде околу 100 грла, 100.000 грла стока. Комуникацијата и од порано беше слаба, меѓутоа и сега нема така, може не би требало многу да се пофалиме, бидејќи селото, ова село и другите села што се во Мариово, комуницираа само со единствениот пат, што е патот пуштен Прилеп-Витолиште, а додека останалите села поврзани се само Чаниште-Крушеица со тој асфалтен пат, а додека другите села, освен Кален донекаде, а Дуње, Пештани, Вепрчани, тие се наполно сѐ уште неповрзани. Амбуланта имаме, доктор иде два пати неделно, вторник и петок. Тука нема сестра, сестра си носи лекарот кога ќе иде и тогај пациентите, граѓаните што има потреба во тие денови само му се дава таа медицинска помош. Слава на Дуње има селска слава, таа еднаш годишно што се слави. Тоа му е Митровден славата на Дуње, на Чаниште Петковден, на Крушевица Араханѓел, на Кален Спасовден, на Кокре Дуовден, Пештани Ѓурѓовден, Вепрчани Спасовден. Од некои документи се доаѓа до сознание дека за прв пат во Мариово било отворено училиште во 1824 година. Наставата ја изведувал Калуѓеро Лунгор, роден во селото Кокре. Во 1880 година е отворено училиште во селото Дуње. Образованието во овој дел, во овој нашиот крај овде, после ослободувањето во секое село имаше учител од прво до четврто одделение. Некаде во 60-та година се формира во Дуње осмогодишно основно училиште, под кое припаѓаа селата Чаниште, Крушевица, Кален, Кокре, Пештани, Вепрчани и Гуѓаково. Во селата Кален и Пештани и Дуње, учениците беа обврзани до осмо одделение да го посетуваа училиштето, а додека останалите деца, односно ученици од другите села што се оддалечени над 5 километра од Дуње, тие не беа задолжително да го посетуваат училиштето. Во тие години, 65-та, 70-та година, училиштето броеше некаде 350 до 400 ученици. Ова училиште. Во тие населени места, во Чаниште и Крушеица и Кален, имаше по две паралелки од прво до четврто одделение, комбинирани прво, трето, второ, четврто. Во Дуње, како централно училиште и осмолетка, имаше по две паралелки во прво, две во прво, трето, две второ, четврто. Во вишите одделение од петто до осмо имаше од петто и шесто по две паралелки, а додека седмо и осмо по една паралелка. Последното работа на училиштето некаде беше 88-ма до 90-та година. Тука точно не можам да се сетам, бидејќи во тие последните години не бев тука на работа. И така, мислам, 87-ма до 90-та година тогај престана училиштето. Во Мариово денеска нема услови за примена на механизација за обработка на земјата. Богатото овоштарство, посебно многобројната и надалеку позната мариовска круша, беспомошно старее. Нема човечки подмладок, нема млади фиданки. После 65-та година па може и порано во одредени села се формираа, така да речеме, задруги, некои селски задруги во кои, ете, граѓаните во тие села некако најдуваа одредено вработување по младите луѓе, бидејќи тие задруги почнаа да се занимаваат со земјоделие нешто, нешто тутунарство, па и сточарство и така, и одреден број на граѓани од селото се вработуваа таму. И тие задруги служеа како едно сврталиште на селаните во селото. Додека некаде после 65-та, 70 година тие задруги почнаа веќе да се растураа, да се припојуваа по одредени поголеми, покрупни комбинати и така да селата останаа сами, без да има некоја организација која би му помогнала на селаните во извршувањето на своите земјоделски задачи и работи. Мислам дека тие задруги требаше и понатака да постојат во селата. За одреден број на млади луѓе да се вработуваа и да егзистираа од тие задруги. Меѓутоа, ете, тоа така, времето си го донесе што тие си заминаа. Бидејќи не остана многу народ овде, е, сега заедницата тешко се одлучува да инвестира во такви некои работи кои што барем за нив сметаа дека се неисплатливи. Меѓутоа, за населението би требало. Овај пат се гради може некаде 75-та, 80-та година. Еднаш донесоа машини, го пуштија на одреден начин, го мереа. После таа година престана. По неколку години па дојдоа други претпријатија, па наново го мереа, мост направија, дојдоа, го тампонираа до мосто, од мосто до селото пак остана ненаправен. Сега ненаправен остана затоа што бајади од локален републиката го префрлила во регионален. Е, сега регионалниот пат требало да го гради републиката. Меѓутоа, во таа програмата за регионални патишта, овој пат не бил предвиден. Некои викаа дека уште општината која постоеше во Прилеп, а бидејќи сега е локалната самоуправа башка на Мариово, се зборува дека било пишано дека, некаде пишано дека бил изграден. Некој зел средства за тоа, меѓутоа патот остана ненаправен. Мотивот на народната песна „По пат одам, за пат прашам“ потсетува дека овој крај бил беспатен, без свој општински центар и со тешки маки на примитивен начин луѓето можеле да ги пласираат своите сточарски и земјоделски производи, да побараат здравствена заштита и слично. Сето ова беше причина за појавата на миграцијата на населението кон Прилеп, Битола, Кавадарци. Пред самото отпочнување со изградбата на денеска современиот пат Прилеп – Витолиште, веќе 90% од населението беше мигрирано. Со тоа исчезнаа ковачите, бочварите, терзиите и другите занаетчии. Нагло се намали стопанскиот фонд. Куќите во мариовските села се збиени една до друга, без поголеми дворни места, распоредени по маала и соеви. Тие обично имаат земници и еден кат. Катот е поделен на два дела, дел за живеење на луѓето и дел за живеење на стоката. На едниот дел доминира огништето, а на другиот дел јаслите. Куќите се покриени со плочи. Ѕидовите на денешните куќи, место дрвен плот, се градени од делкан камен, прицврстен со вар. Носијата и другиот куќен инвентар со векови не ја менува својата стара форма. Вакви стари работи се работат уште пред не 30 години, може и повеќе години има. Со овие алишча изгледаме како моми, како девојки. Работени се, каени се, китени се, везани се, се. И наружани ќе биме, ората ќе и виеме. Наружани не одеме никаде. Тако беше тогај нашио носија. Не е сега која сега ваа носија, што носат сега младите. Ние така носиме. Ево оваа кушула, саја, вута, ова, шамија, се ракавчиња, гушале. Сето тогај не се излегаше на средство, така да не излезеш. Парите и тие украсни беме, тогај се украсуваме. За да биме украсни тогај. Кога ќе играме на средството. Имаше, имаше и постари ношие, како за постари жени. А имаше и за млади. Имаше и за невести. Секакви, секакви ношие. И ткаеме, овој се вика кит. Од волна предена, ама кит се вика. На сајава. И вака навурка предените беше. Врчалено, предено, вапцано, па китено. Тоа е многу работа. Да биде убаво, да го погодиш, не е така за еден ден да го искаеш тоа. 10 дена, 20 дена може да се трае. Да го направиш убаво. Па ќе се дотера момата и тога беќарите се пулат веќе во дотерувањето, во убавината. Така. Сега се слаби, вие се младите слаби во овие работи. Свие се сега само луксусот. Нема вакви работи да ткаат и да работат. Ако некогаш богатите води истекле по течението на Црна река, денеска слободно може да се регистрира дека Мариово е оскудно за вода. Многу села своите потреби ги решаваа само преку една селска чешма. Мариово е сиромашно и со подземни води. Ретките бунари се длабоки над 25 метра, а нивната вода не е погодна за пиење. Мариово, бидејќи располага со 39.000 хектари пасишта, од секогаш било познато како сточарски крај и уште во 18-тиот век низ атарите на селата крстареле од 80 до 100.000 грла овци. Пред Втората светска војна, само селата Дуња, Витолиште, Бешиште и Крушевица имаат над 200.000 овци, а во 1918 година само 19.000, а денеска и тој број е преполовен. Селата во Мариово одумреа. Во нив веќе нема младост. Таму нема свадби и крштевки. Одумреа селските слави и осиромашените доскоро богати трпези. Од 36 основни училишта, денеска работи само едно, и тоа во селото Витолиште. Мислам дека едниот брачен другар од тоа земјоделско семејство, кога ќе наврши години на старост, се стекнува со право на некаква земјоделска пензија, ако ги плаќал придонесите во тој изминат временски период. А додека сопругата на тој земјоделец, кој што и таа учествувала во обработката на земјоделието и во остварувањето на приходите од земјоделието, кога ќе ја наврши таа возраст, не може да се стекне со таква пензија. И сега тука мислам дека ако сме во државна работа, и јас и жената, кога ќе навршиме 60, 65 години, ќе остварам и јас пензија и жената, а додека во земјоделието тоа право како да не е изедначено или како да е скратено кај жената што се занимава со земјоделие. И тука јас мислам дека треба нешто општествената заедница да мени нешто во тие законски нормативи. На крајот да спомнеме и тоа дека од страна на нашето општество се прават планови за општествено-економски просторен развој на Мариово, изработени се нацрт основни урбанистички планови на урбаната средина Чебрен, со цел Мариово повторно да заживее. А би додале дека Мариово ќе живее и песната „Кој пат оди за Мариово“ повторно ќе ја пееме и ќе ја пренесуваме од колено на колено на нашите генерации.